Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона. Секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Демократијата е најдоброто нешто што е измислено досега. Најмалку лошото. Но најмалку лошото. Или може да се рече дека е од несовршените системи или политички уредувања кои што човештото ги поминало во својот развој, во својата еволуција, дека е најсовршеното од несовршените работи кои што досега му се случувале на човештото. Во последно време демократијата добива и своји позитивни, да речеме, трансформации или модификации или метаморфози, но добива и негативни. Многу критичари денес во светот на демократијата, дури и во оној развијаниот, повеќе ќе препознаат, например, влијание силно на корпорациите, на големиот капитал, и тоа нешто веќе не се нарекува демократија, туку корпоратизам. Некои ќе во некои системи се јавуваат на аномалии каде што партиите на власт ги узурпираат обштествата, капиталот, економските односи, обштествените односи, и тоа може општо да се нарече како партократија. А има, например, ете, како во Шведска, каде што, иако е монархија така, кралство, проформа, нели, тоа е сепак кралот или монархот, таму има прилично символична улога. Тој систем, иако е капиталистички, пројавува многу социјални димензии, кои што седна, да речеме, може би по-прогресивна модификација. Што значи ДДВ? Интересен. ДДВ? Даваш на владата. Што е предизборен мог? Единствен ден која политичарите не лажат. Те врти предизборниот овај колк, молк. Секој некој човек, господин во дело, вади пиштол и му вели: дај ми ги твоите пари. Ама јас сум политичар. Добро, тогаш дај ми ги моите пари. Професор Ружин, ако дозволите да допрашам, го спомнавте критичкото размислување, гледајќи какви учебници се произведуваат и каков образовен систем добивме низ годините, дали има излез? Како да се реинсталира повторно мислечкиот, критички, обсервирачкиот граѓанин, кој што нема да голта се што ќе му се сервира? Значи, вие зафативте една многу сериозна, би рекол, системска тема. Па во потрага по демократија сме. Тоа се оние четири агрегати на контрола на самоволјето на власта. Првата е поделбата на власта. Значи, тука поделбата која што мора да биде исто судот кога суди, тој треба да ги види критички кон сите оние кои што законот го згазиле, независно што е. Опозицијата кога постои, таа мора да биде критичка, не заради тоа што е опозиција, туку затоа што мора да даде вид контрола на власта. Интелектуалците, новинарите, тоа е третиот елемент, она што ние го викаме check and balance, значи кочница и рамнотежа. Новинарот по вокација мора да е критичен, бидејќи тој е дело, тој е механизам, бидејќи тој практично треба да ја контролира власта. И четвртиот елемент се интелектуалци, млади, невладини организации. И сега овој процес е спор. Може би ќе одиме два чекора напред, па еден назад, и јас сум убеден дека ќе успееме. Впрочем, тоа е суштината на филозофијата на копенхагенските критериуми. Тоа што денеска се содржат и во пржиските договори, или овие млади луѓе што протестираат, тие всушност бараат една контрола на власта, бидејќи власта излезе од контрола. Тоа е народот во таква состојба да не... Еден аналитичар тоа го кажа најможеби прецизно,
во држава во која процесната плата овие 200 евра навистина е тешко дека ќе воспоставите онакав вистинска демократија или вистински метод на и процедура на одлучување, тука е многу вистинито, не? Кога имате еден народ кој може да го соеден инженеринг да го јасто го велам постојано на партиципација и учество во античката историја, според мене беше глупост и од тука почнав да се разидувам со нив, уште од стар, значи од 2007 и 2008 да не ми се допаѓаш. Пуштате му на еден мал народ, една голема историја, поттикнете го тој порив, секој сака да се идентификува со големи водачи, ќе добиете гласачи, не е проблем. Пуштате дека сте ве големи патриоти, таква приказна, знаете, вие сте Македонија и така натаму, се лепи електоратот многу на тоа, зашто си ромаш, зато што не може да ги оствари своите, знаете, поделените општества во теоријата тоа се вика нарушена е вертикалната лојалност, односно она лојалност која иде од граѓаниот кон институцијата, таа е нарушена. Постои хоризонтална лојалност. Што значи тоа? Луѓето се врзуваат за партии и за друштва, за разни интересни групи. Значи не, тој не гледа интерес во институцијата, вертикала не постои. Што за разлика од постои во развините европски држави, каде што граѓанинот е сигурен дека може да го оствари своето право, односно во државата гледа некоја заштита и може да комуницира со нејзо, не. Демократијата гледа во партиите. Демократијата не е совршен систем, меѓутоа подобро не е измислено. Меѓутоа има и поинакви размислувања уште по историјата на назад. Например, Платон бил толку изнервиран, толку разошаран од демократијата поради неговиот учител на Сократ, така да предлагал да се уништи демократијата, да владеат мудреците. Ние сме во некаква слична ситуација која се злоупотребува демократијата. Малку контрадикторни вие и ние ќе бидеме цело време една партија повикува ќе каже народот кој е во право, ќе каже народот. А суштината на демократијата изворно значењето е дека е тоа владење на народот. Зошто тогаш се буните? Знаете што, уште 1895-та Август Лебон објавува една прекрасна книга и дури ја има на интернет. Се вика Психологија на масите, на толпата. И тука можете да ја видите една Македонија еден лабораторија на тоа. Како што вели соговорникот, социјалната димензија е многу битна, но не само социјалната димензија. Та психологијата, толпата, та има потреба од водач и го бара. Водачот се наметнува, меѓутоа проблемот е што дали водачот е нормална демократска личност или човекот е демагог, кој што има може би и психолошки проблеми. И како што вели Патриција Десоте, вели, тоа е белгиска една аналитичарка, вика демагогот односно популистот, тој е како зависник од власта, тој е како што зависникот од дрога има потреба, овој има потреба од власт и тој е навикнат да владе. За него неголема казна е да не биде на власт и тој како таков, доколку му се одземе власта, што се случува? Тој почнува да измислува разни форми. Видиќи, тој мисли дека е месија, тој мисли дека е историската личност што ќе го направи, да речеме, Скопје 2014 како еден споменик за вечни времења. Еве, ќе бидам брутален. За зависниците има санаториум, има како таа политичка зависност, односно зависност од власт да се... Ако гледаме сега случај, значи, популизмот и демагогијата со која што се владе ова држава, дојде до израз и со тоа сите го констатира. Меѓутоа феноменот е, знаете што? Што популизмот е еден заеднички феномен на целиот регион, а најголемиот популист, за жал, е Орбан, кого што ние инако го одликувавме, и кој што тогаш ќе каже еден груевски, па што Орбан тоа може? Во Европската унија, членка. А членка на Европската, зошто јас да не можам? Кога Мари Ле Пен може во Франција, кога може во Холандија или други видови на и во Германија и во Австрија разни популисти кои што преогат и во национализам и во демагогија, зошто ја не? И тогаш тера ова приказна, цело време сметајки се дека се месии, дека се тие практично пастирот кој што го поведува народот, бидејќи смета другите не се способни. Јас сум тој што ја имам целокупната вистина, јас сум тој што сум повикан од историјата и впрочем има еден познат уметник кој што рече дека до Груевски, Груевски непознатиот македонец после цар Самуил. Меѓутоа, ете, тоа за жал постои. Проблемот е што масата е изманипулирана и таа
психолошки го поприма. Поприма тој начин на, на водење, бидејќи... И она станува зависна, како што друг, се овие зависни од власти. Да, еден друг психолог, Тарт, вели, народот е како, како овца. Народот не размислува. И баталите ги тие приказни, што ги велат популиста, народот е најпаметен, нема врска. Тогаш плакане во право. Народот е одработен. Народот е одработен и на крај ќе го цитирам уште Шекспир, кој што вели, да. Какви луди времења кога будали почнаа да водат слепци. Точка. Да. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Last couple of years we have seen... Во последните неколку години видовме елементи на политичка наука или така наречено државно заробеништво. Практично, луѓето, политичките партии или демократските политички партии не успеваат да придонесат ништо од демократскиот аспект и можам да зборувам повеќе за тие мерки. Спротивно на тоа, имаме организации политички партии кои станале машини што работат за индивидуалци или за група индивидуи кои што не работат ништо за еднината на државата. Тие работат за нивни собствени цели, да се збогатат и слично, без да ги согледат вистинските потреби на народот. Граѓанинот не е активен доколку седи дома и гледа телевизија. Тој има свое мислење и негов глас, но не прави многу. Тоа што ние пробуваме да го направиме е да ги стимулираме граѓаните, да ги образуваме, да работиме со нив, да се вклучат активно во нивното општество, а не само да заработуваат за тоа. Ако излезете надвор и видите канта за отпад што не е на свое место, не жалете се, направете нешто во врска со тоа. Зборувајте со соседот, зборувајте во медиум, зборувајте во радио емисија, затоа што знаете дека не треба да биде таму. Тоа е активен граѓанин. Ако зборувам како професионалец, морам да кажам дека не сум целосно сигурен каде води сето ова. Дали одиме во правецот каде што е Турција, например, или одиме во правец на некои други примери во нашето подрачје, како што тоа го прават други земји со прогрес. Кога ќе помислам на Македонија, се уште мислам на Македонија пред конфликтот во 2001 година и некој колку години подоца, после конфликтот, кога луѓето имаа повеќе дух за да ја направат независна Македонија. Всушност, од моја гледна точка, за прв пат во историјата на Република Македонија, навистина има шанси како држава на народот, тоест држава на повеќе народи, како модерна европска земја да направи и да овозможи фантастичен простор за народот. Но тоа не е така лесно. Последните неколку години во Македонија се случува феноменот, интернационално познат како стеснување на просторот, што значи неовозможување на граѓаните да учествуваат активно. Од моја гледна точка, луѓето се притиснати против своја волја. И тоа не само од една политичка партија. Политичките партии не го прават тоа што треба, туку ги притискаат луѓето да влезат во тие политички партии. И тоа е всушност единствениот начин за еднината на некој граѓанин. Прво, ова е многу сомнително и ова не е единствениот начин. Имам видено доста промени во периодот додека сум тука. Гледам дека многу граѓани протестираат на различен начин. Сето тоа е на национално ниво. Сите знаеме што се случува, вклучувајќи ги студентски пленум, Шарената револуција, ЛГБТ заедницата. Сите знаеме дека ситуацијата во државата е на загрижувачко ниво, на многу пријатели надвор од државата е сакаат мојата држава и придонесуваат многу за развој на државата. Сликата веќе не е толку црна како пред неколку години. Имам видено доста активни ситуации каде што луѓето се собираат и дебатираат за тоа што ќе се прави, што е многу позитивно. Кога дојде во државата ми беше представено дека овде има голем етнички проблем. Ќе морам да ве разочарам, но јас не верувам во тоа. Бидејќи имам видено доста соработка помеѓу различни етнички групи. Една од неубавите работи во обштествените движења овде во последната година е всушност тоа. Шарено е. Јас мислам дека и тоа значи Шарената револуција. Гледам секакви луѓе од различни припаднички групи. Гледам млади луѓе, мажи, жени, деца, македонци, албанци, турци, срби, интернационални луѓе одат рамо до рамо. Го гледам знамето на виножитото, ЛГБТ и многу други. Ова е одлична презентација за моментална Македонија за војнина, бидејќи нештото што многу го сакам во Македонија е точно тоа. Тоа е шарена, мултидимензионална. И мислам дека многу луѓе овде знаат за што се борат и како сакаат да им изгледа еднината.
би им кажал на лидерите во оваа држава. Ајде да им дадеме шанса на овие луѓе. Дајте им простор да го кажат своето мислење и исполнувајте ги нивните барања, бидејќи луѓето точно знаат што е необходно. Ноќен експрес на канал 77. Ето беше Петруш, тој не сот Цивика Мобилитас. И слушате неговите пораки. Мене ми се чини како да странците се многу по-оптимистички, по-полетни од нас. Ние сме многу некако утепани, што би рекле Штипјани. Се некако се жалиме, се некако плачиме. Се ни, нешто не ни чини. Често пати може да се слушне од луѓето кои што доаѓаат од Западот, дали како дипломати, дали во граѓанскиот сектор, дека демократијата е игра која што не се гледа од трибини, туку се игра на терен. Тие што гледаат од трибини, всушност се исклучуваат себе си од играта. Така. Питер Ван Хој, ја ќе се сложам рака со Питер Ван Хој, тука даде една точна диагноза, рече, не сум видел народ или земја, како беше се реченицата, каде што има поголем владе, поголем страф меѓу луѓето. Тоа што да зборува. Да. И тоа, верувате, тега многу влие. Стравот е силен аргумент. Аргумент. Зошто се плашевте вие да зборувате? Активни сте сега така со критички став, пара достав кој Грујевски. Не му го одземате она што го заслужил, односно не му ги одземате заслугите. Меѓутоа, велите, тоа што сте направили проекти, не го одзема правото на системот, или не ви дава за право, да бидете амнестиран од она што сте го направили, ако сте го направили како недело, како злодел. Апсолутно. Зошто порано не го кажувате тоа? Или не знаете? Не вас ве разбудија бомбите? Ако сте внатре во партијата, ништо не знаете? Е, ќе ви одговорам на прашање. Сум го одговорил повеќе пати. Јас сум суштил не согласов што во период кога ви кажував за античката историја, кога почна да таа идеја да ја промовираат. Но првото големо несогласување ми беше 2008 година по повод тужбата пред Меѓународниот суд на правдата околу спорот со Крција. Имав теза дека тоа е само изгубено време, затоа што јас бев еден од основачите на таа нова комисија за надворешни работи и јас тоа ми е струка и многу добро знам како функционира меѓународната заедница и меѓународното право. Видите, таму има луѓе кои тоа не го разбираат сега. Сега прашањето беше на проценка што ќе добиеме и без разлика дали ќе биде во наша корист. И тоа го напишав, имам аргумент за тоа на една трибина која организираше Европскиот универзитет негде во ноември 2008 излегов со една, тоа беше еден настап, предавање на 10 страни каде што образложував детално зошто нема да не донесе ништо пресудата и тогаш јас сум на некој начин условно се опозиција таму. И во партијата и тоа не согласува со многу работи. Како одминуваше времето, какви се погрешни потези се влечаа, сфатив дека имаме работа со една структура која не разбира всушност како функционира политиката, меѓународна заедница, едноставно интересно е, односно суштински е само како да се опстои на власт и да се победи на избори. Политиката разбира како да се добиат избори. Јас не разбирам така политиката, мислам дека тоа е многу сериозна работа, да има збедите на граѓаните еден живот, еден подостоен живот, не е да победите на избори само. Проблемот беше што ни ги интересираше од Табановци до Гергелија и ништо друго. Како да се победи? Се распрашував тоа, нели, ни е работа. Одамна сме значеа опозиција, одамна сме опозиција во партија. Би се вратиле во активна улога во вашата партија, доколку се смерат констелациите? Мислам, колку е идеолошката, влошка? Видете, доколку се сменат, секако ние имаме една иницијатива, ако ја следите, сигурно следите политичката сцена во Република Македонија, фронтот за демократска Македонија, ќе бараме, затоа не се формираше партија, едно сдружение граѓани кој ќе бара оставка од раководството и прочистување на тие структури. И тоа ќе биде после изборите, доколку се делегитимира оваа политика, апсолутно таму ќе има големи поместувања на јасно со тоа длабоко убеден. Кои биле причините за вашиот отклон? Едната, кои може да бидат, распрашував нешто, не слушнав многу лоши работи за вас. И коментарите ги гледав на вашите, ги читав на вашите колумни. Вели, зошто му пукнал филмот? Има едно обяснување на пуштена љубовница, тоа кога беше Бранко за Фршковски уште на времето. Да, или не сте добиле нешто, а другите добиле, па гледате што се добива, а вие сте надвор од тоа. Тоа е едната работа. Втората работа не е подобен за тимско работење. Третата работа, магистериум,
направен и таму Фрчковски завршил работа, па го превоспитал. Си го тера животот по своје, малку е мрзлив, не е глуп, бистар е, ама не е некој голем работник. Е, тоа се тие работи кои што злобниците за вас да. Максимално може да ги каже. Добро, и ова не се страшни работи, тоа го кажува за секој на некој начин кој ќе ја напушти тоа, тоа друштво. Вероятно е за собранието повеќе. Тоа се не го бива се. Не, не трча. Не, не, бистар, не, бистар е, не, не, дама не трча. Со собрнисто до Фрчковски нема врска. Ама бистар за партија не е комплимент, веројатно не. Јас е одличен студент, имав учев во читална по цело, имав просек 9,1, значи тоа што, знаете, Фрчковски така нема врска, тоа е мој избор, јас сега сум и на почнувам докторски студии, значи апсолутно никој не ме превоспитал што се однесува по тоа прашање, и тоа се коментари кои се понов датум. Овие сум ги слушнал, тоа сум кога почнал да пишувам и од кои истапив јавно, знае, мојата некоја поврзана со правниот факултет, така натаму, не е тоа точно, тоа нема врска, имаме коректни односи со професорот, нема никој не ме превоспитал мене. Јас ви кажувам, сум во позиција од 2008, така да, а овие други коментари за тимска работа така натаму. Јас реков дека најглупав измислен термин во политиката е 24/7. Тоа не постои, тоа е што го измислија, дека тоа е една манипулација. Високите политички личности не работат 24/7, него носат мудри одлуки и да ја водат државата напред. А 24/7 никој, тоа се работи кои се локални работи. Не можете, не може премиер или министер, председател да трчи да отвора игралишта, чешми така. Не постои. Тоа е една манипулација која сака да се прикаже дека постојано сте во некоја акција. Едно ве прави различно сите политичари, зашто што политичарот по дефиниција нели бевме научени да го гледаме како човек кој само се вози во кола, па има секретарка и ништо не пер ништо не работи, па се овие наметна дека многу работи. Меѓутоа јас викам, добро, еве многу работи. На крајот на денот, каде е Република Македонија? Тоа го пишува во текстот. Каде? Ја би сакал професорот Ружин. Каде сме ако толку работиме? Да го прашам. Тој беше исклучен од Социјалдемократскиот сојуз. Да, како во времето кога беше опозиција. Бидејќи тогашниот премиер Љупчо Георгиевски од ВМРО-ДПМНЕ го испрати амбасадор во Брисел. Дека решението беше добро, докажа наградата што ја добивте таму. Мислам дека бевте избрани амбасадор на годината. Не, не, тоа се факти, не се фалби. Мислам дека таа награда по вас една година ја доби Викторија Нуланд или превр? Да, Викторија Нуланд. Да. Но бевте исклучени од вашата партија? Не бев исклучен, тоа беше... Или како беше зборува, тоа? Дека сум исклучен, всушност... Така изјавуваше партијата. Немаше одлука? Немаше одлука, но бев екскомуницирано во секој случај, иако имав доста голем број пријатели со кои што... Јас практично никојаш не го напуштив, како да ви кажам, тој систем на вредности кој што ме поврзува таму. Иако не бев некој заслепен СДСМ-овец, бидејќи, знаете, многу тешко со интелектуалците да ги треба да ги дисциплинирате, како што рече Бранко еднаш, а вика, штом една овца ке ти избега од трлото, вика, мораш да реагираш. И тоа е он, што он го кажа. Но што се случи? Многу еве партиски војници што се таму и ден денеска ми така ме критикува дека тоа било еден вид издаја. Пазете, во 2001 година, значи на една година пред избори, кога се знаеше кога се да се ќе победи, јас 2001 во април отидов амбасадор, а следната година избори беа најавени. Ма тоа беа сепак сериозни времења. Меѓутоа, се случи, бидејќи само луѓето ги гледаат како фотографија, не како филм што се случи. Јас 98 бев најпријатното изненадување на СДСМ. Победив единствен во Скопје. О, значи, брата, бев, брата, тој... Може би најпопуларен. Бев најпопуларен на конгресот. Дури Бранко малко љубомореше, веќе добив повеќе гласови од него. И реков, може би грешка направив, поддржувам Бранко Црвенковски да остане на власт. Никто, така беше ситуацијата, не сакав да се меча. Не бев многу забеган со политиката, бидејќи си бев и професор, предходно долго време живеа во Париз. Така што имав еден дух на слобода и многу, кога се случуваат такви работи, ова би ве надополнил. Демократијата во партијата е многу битна. Нема фракции. Тоа е најголемиот хендипек на Македонија. Затоа луѓето се заминуваат. Особено фракции се необходни. А од друга страна, членството кое што
интелектуалецо треба поинако да се гледа. Не можете вие интелектуалец еден што оди човек кој што е партиски војник на иста позиција да ги ставите во смисла не да ги цените или така, меѓутоа многу тешко овој салонски политичар ќе прифати иако прифаќа додат по селата да практично да работат. И што се случи? Обично главната политичка игра се одува во партиите, не меѓу партии, во партиите. Со еден принцип. Главно е да останеш на теренот. Ако те фаулираат, ако деа црвен картон, ти си во резерва. Јас дојдов на резервна клупа. Зашто? Затоа што од прв човек што бев практично, пополека гледам, почнав некако да сметам. Да сметам, ама тоа на така перфиден начин ви дава дознаење. Например, не ве пуштат на место кое што знаете, вие сте докторирали на таа тема, таму вие треба дојдете, не пуштат некој друг. Вие гледате тоа. Барам, викам, добро би сакал... Овој како слутанот кој поставува... Е, так. Лекар поставува за одбрана. Е, так. Е, тоа. Да е, тоа. Ако... Барав да се занимавам со вратланските гури. Барав со... Цел раха, ке видиме, ке видиме, на крај ви пука филм, си одите и викате, чао, нема политика, бидејќи сте разочарани. Значи, постоеше еден простор, едноставно немаше диалог. Јас, например, никогаш во живот, верувате ли ова, дека никогаш во живот не сум седнал со Црвенковски на само да зборувам 5 минути. Не ме викал или не сте сакал? И не ме викал, јас кога сум одел да барам, тоа било секогаш друштво, некое збориме за разни теми, намалку за политика, и значи никогаш во живот да каже како еве слушај дај да видиме што е проблемот, него цело време некој избегнување, значи, и не знам зошто тоа така се случи. И едноставно беше мојата идеја да заменам. Не ме пушти Љупчо Георгиевски, бидејќи после дознав дека кога бидејќи таа афера траеше неколку месеци, Љупчо дури после кога дојде до заедничката коалициона влада или не знам, Љупчо сакал, дека па добро, еде, да го жртвуваме нано, врати го, да, воопшто да не го пуштаме, Бранко рекол тука, не, избрање треба да оди, ова, бидејќи знаеше, ја бев основачом на овој Евроатлантски клуб, да, кој што Лаза Еленовски ми го украде на некоректен начин, отидов таму, председателот Трајковски ме прати, а не Љупчо, добро. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажеска, директор на проектот Весна Колоска, водители Столен Алмов, Петрица Рачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Гугов, аудио миксер Зоран Истовски, електроинженер и организатор Методи Михайлов, промоција и маркетинг Снежана Мицевска, социјални медиуми Зоран Маджовски, Вања Мицевска, Ивана Крстевска, продукција Канал 77, Радио Визија, септември 2016.